Добар ден, почитувани гледачи. Ова се минутите за Агроисток, во која донесуваме повеќе интересни содржини. Карбинци беше домакин на најдобрите трактористи од државата. Ѓубривата во функција на побогат и подобар род. Приказна за овчарот Лјупчо од село Грлан и Виничко. Тука се и шансите за развој на туризмот во Делчевска од аспект на Иван Соколов, концесионер на Вештачкото езеро во таа општина. Се разбира, ова се само дел од прилозите кои ги подготвивме за денес. Следете не. По подолго време, државните надпревари на трактористите повторно актуелни и интересни. Деновиве, Карбинци беше домакин на 50 на трактористи и трактористки од државата, кои се надпреваруваа во неколку дисциплини. Надпреваруваше во 4 категории. И тоа категорија тешки трактори, категорија лесни трактори, категорија младенци од средноземеделските училишта и други младенци, и категорија жени младенки и пионери како четврта категорија. Орањето, како до сега, овие надправери така и оваа година, има големо значение за едукација на нашите трактористи, за осознавање на вештините на ракување и одржување на земјоделската механизација. Големо значение има уклучување на земјоделската механизација во јавен сообраќај и преко третата дисциплина, тоа е тестирање, ги проверуваме нивните теоретски знаења, до кој степен они ги научиле одредени вештини и одредени вештини да ги осознаат со предавање, со поделба на стручна литература. Така да надпреварот има и едукативен карактер, нема само надпреварувачки карактер. Се со цел е нашите земјоделци да се едуцират, нашите земјоделци да осознаат вештини во агротехниката, а исто така да имаме по-квалитетна обработка на почвата и поевтино земјоделско производство. Значи еве после долго време последниот пат на организирање на овој дел, значи државен надпревар тракторски надпреварување некаде беше 93-та година, после толку долги години на иницијатива на агенцијата на поттик и развој на земјоделието со заеднички со Народна техника и катедрата по механизација во на земјоделскиот факултет во Скопје се организира еден ваков надпревар. Така, целта е надправила за ти исто така да го вратиме тоа што беше, да побуди поголем интерес. Интересот е многу голем, значи кај земјоделците, но за жал првото одложување беше така да се очекуваме дека ќе биде многу подобро. Во овој надправа ќе почнеме значи со тестирање на самите земјоделци, значи запознавање со самата земјоделска механизација, потоа следува значи надправа во вешто возење, значи вешто возење, тука е паркирање, возење во наназад во рикверс, така да сето тоа ќе биде бодирано страна на комисија, значи судијки има и на крајот ќе се прогласи значи за овој ден победник. За жал ќе остане само надпреварот во Орање, кој не можеме да го одржиме од финансиски причини. Но очекувам дека во некој догледно време и ќе се организира и тоа. Со особено задоволство ја прифатив понудата од страна на организаторите да бидам денес дел од овој настан и се надевам дека вакви и слични настани од агрономската дејност треба и почесто да се организираат, особено на целата територија на Република Македонија, особено на деловите кои што се типично земјоделски, како што и овчеполијето, односно овде вашиот и нашиот крај. Ова би било прилика да земјоделците си разменат меѓусебни искуства и практики, додека за младите средношколци од земјоделската струка, како и студентите, идните студенти, идните земјоделци, стручњаци од оваа област, да видат, да имат можност да видат како практично се спроведува она што теоретски, односно научно го изучуваме во средните школи и на факултетот земјоделски. Не е само доволно да се има модерна и нова земјоделска техника. За волја на вистината, владата на Република Македонија во континуитет години наназад го потикнува обновувањето на механизацијата преку доделување на средства од европските фондови, од националните фондови, но не е доволно само да се има нова механизација, нови трактори, туку е потребно знаење и искуство на ракувачите со тие трактори. Ваква манифестација од ваков тип, како што е ова денес,
придонесува да тоа знаење се подигне на едно повисоко ниво и самите ракувачи, трактористи и нивните земјоделци со новата механизација нормално да постигнат по-големи успеси и по-рационално истата да искористуваат со цел да постигнат повисоки приноси од земјоделското производство. Почитувани учесници и почитувани присутни, најпрво сакам да ве поздравам и да ви посакам топло добредојде на државниот тракторски натпревар кој за прв пат се одржува во Општина Карвинци. Општина Карвинци со особена чест и задоволство ја прифати идејата да биде домакин на ова несекојдневна манифестација. Ако се има во предвид дека нашата општина е рурална и во која основна дејност на населението е земјоделството. Организирањето на ваков тип на манифестации од една страна представува предизвик како за учесниците, така и за самите организатори, а од друга страна за посетителите ќе значи необичен и интересен настан. Инако на овие надпревари, покрај сениорите учество зедоа јуниори и како и жени трактористки. Јас сум Мартин Јорданов, 8 одделение, сум имам 13 години, возам веќе 2 години трактор и помагам на Војко. Па само првиот пат беше тешко, мене ме ово интересира, сакам да возам. Има квалитетно орање, ореме. Јас сум Ирена Дивјаковска, доаѓам од Средното општинско училиште Орде Чопела Прилеп. Прв пат учествувам на ваков надпревар и ќе ми биде задоволство да учествувам на истиот. Па ќе видиме за резултат. Пробувам уште од помала возраст, но на вакви надпревари одиме скоро 3 години. Инаку ние имаме учествувано исто така на средните општински надпревари, меѓу кои имаме земено голем број на награди. Оваа година и нашето училиште зеде прво место. Јас зедов прво место за возење, трето за орање, екипно женскиот пол зедовме прво место. Така да, нашето училиште беше прво оваа година. Јас сум Ангела Стомаровска, исто доаѓам од Средното општинско училиште Орде Чопела Прилеп. Имаме освоено поќе награди на вакви надпревари. Имаме награда земено за орање и за вешто возење. Иако годинашниот надпревар ја немаше потребната масовност, сепак добро е што конечно се смогнаа сили тој и да се одржи. Да се надеваме дека финансиите нема да бидат пречка и во иднина тие да станат традиционални. А ние одиме понатаму. Во продолжение интересна приказна за Лјупчо Симеонов, кој во недопрена околина на надморска височина од 700 метри одгледува над 350 овци. Како тоа му успева, со него разговара колешката македонка Мирева. На надморска височина од 700 метри во природното изобилство кое го нуди Калимаско поле, во тишината која секоја посакува и во која може да бе израдува само гласот на домашните пилиња, се уште има луѓе кои знаат да го искористат овој благодет кој произведуваат здраво овчо планинско млеко, за чиј квалитет потврда е сето предходно кажано. 50-годишниот Лјупчо Симеонов тука го поминал детството, тука ја истерал младоста и тука ќе ја начека пензијата. Со 350 овци и некое грло кози, од овде ја гради екзистенцијата и ја креира иднината на своите две деца. Со помош на 80-годишниот татко, сопругата и синот Лјупчо, секојдневно е посветен на развојот на сточарството со производство и на собствена житарица, но нередко и закупува земја. Регистриран земјоделец од 2007 година до сега. Платим сите придоби си на државата. Занимаваме се со сточарство, чуваме овци, имаме околу 350 овци. Имам земјиште под закуп од државата 5 хектара. Иначе ние од овците преработуваме млеко. Искарваме. Млекото го продаваме. Доаѓат ни тук. Од дома го взимат. Млекара Смојмирово, Киро, газата. Цената го откупуват по 36 динара. Малко со млекото не сме задоволни. Треба да биде повеќе голема цена. Што има се и трошкови повеќе. Али ипак сме задоволни од газата, што редовно го исплаќа. Со студенците добро државата ги дава. Некојш ги закасно, но треба на време да се дават. Секогаш има некој си има
пари за да си покрие. Сака да си докупи храна. Али некои нема, за това треба малко пред време да се дава. По-на време. Студенците за случаите са у юни, юли, кога се жне, сака некои жетвата да си вземе жито, храна, детелина. Значи тога и треба за да си, кога ги вземат и однах може да си купат по-ефтина храна. После по-скапнува есента, зимото, по-скапа храната и повече треба да дават пари за храна. Најголемата мака на сточарите е што нема кој да им ги напасува овците, ни помошта од државата не може да натера никој да се посвети на оваа работа. Стоименов бара решение на овој проблем, кој го загрозува одгледувањето на стадата. Тешко се наѓаат овчари. Никој не кандису овчата биде. Тоа е најкатастрофа за сточарите. Од таа гледна точка ќе ги продадат овците. А има ли субвенции за исто за ангажирање на овчар? А нещо има сега. Вие имате ли ангажиран? Ние не имаме сега. Поднасаваме, па да видим дали ќе не одобрат, не знам ќе видим. Има луѓе кои сакат да бидат овчари. Нито по-стари луѓе? Ни по-стари, ни по-млади. Тоа е най-тежка работа. Найдеме некој, биде месец, два, три, пет и готово, откаже се. Долгогодишното искуство очекувано наидува и на конкретни предлози и идеи до надлежните. Државата мора да бара и нуди стимулативни мерки за Симеонов утре да остави свој наследник во сточарството. За да се зголеми сточарството и да продолжат и младите да занимават со сточарство, треба државата да помага што дават 50-50. Јас лично сега поднасах. Така? Синоќа баш гледаме синови ден на интернет, дека е, дека сме одбиени. Сега аплицирах за помошни машини, не ми одобри најверојатно бодове, немам 50 години. Али тоа е грешка на државата. Шо тај озбилни сточар не му се даде. На озбилни сточар. Значи тука ја ако сам добил сега, ќе биде задоволен и сино, и стои јазе. Јас се рачунам овците у најскоро да ги направам 500. Али со поддршка на државата. Имам земјиште, сакам да си обновам тракторите, приклучните машини. Тоа е добро што ви дават 50-50, само на многу свет ги земат што не и са потребни и не е у таа гледна точка он поидел. Јас сам регистриран земјоделец и се водам одледувач на овци и кози. Ако е добра помошта, ќе ги зголеам и овците и козите. Во Виничко, бројот на оние кои го произведуваат најквалитетното природно млеко и сирење полека се ситни, но од година во година се зголемува бројот на грла стимулирани пред се од субвенциите и на времената исплата. Но новите мерки се необходни за побрзо и поквалитетно осовременување на постоечките фарми, кои се уште не ги задоволуваат европските стандарди и кои како такви тешко дека можат да бидат мета за младите луѓе. И во наредните неколку минути се задржуваме на приватната иницијатива. Иван Соколов од Делчево повеќе од 12 години стопанисува со Вештачко езеро во близина на овој град. Да слушнеме какви се неговите размислувања за привлекување на поголем број туристи. Со езерото концесионира фирмата Оптима. Тука сме веќе од 98-9 година. Како што знаете, езерото е Вештачки настанато после ископот на Јаглен, некаде во 80-те години. Ние успеавме да го култивираме, да го направиме, да го претвориме во еден мал рекреативен центар, во кој што постојано имаме гости од наши локални од Делчево и од пошироко, исто така доста гости ни доаѓаат и од соседна Бугарија. На езерото, како што видовте сами, имаме повеќе видови на животни, почнувајќи од коњи, крави, евеној, биволи. Фирмата е концепирана како земјоделска фирма, која што имаме во близина и посеви со пшеница и фуражни култури. И така да се
се бориме да обстојо, иако во денешните тешки времења тешко е да се обстане. Иако во почетокот беше концепирано како едно хоби друштво во кое што ќе се така ќе си го поминувам слободното време, ама пополека човек се врзува како со животните, така со и со местото и со луѓето и полека се претвара веќе и почнуваме да размислуваме веќе да го претвориме во комерцијално друштво во кое што ќе се бориме некако да обстанеме, односно да се заработи нешто. Се што се прави ние, се што го правиме тука, го правиме од хоби, од љубов кон определени растина животни или хоби кон еве вака кон дружењето, кон создавање на едно катче каде што ќе можат луѓе да доаѓаат да се дружат. А досега морам да признам дека не најдобро никакво интересирање од страна на надлежните, дали од државно ниво или од локално ниво да ги стружиме сили, да направиме нешто заедничко. Еве, Делчево нема зоолошка градина, ова може да биде зоолошка градина. Мене воопшто нема да ми смета. Ако Делчево нема определени работи за кои што сметаат дека немаат друго излетничко место, мене воопшто не ми смета да биде излетничко место на ниво на Делчево. Така да, но тоа треба да го надлежните, треба да седнат, да се разговара, да се изконцепира, да се изработи, да се направи едно место каде што пее заеднички со општината или со државата ќе можеме да го имплементираме, да го создадеме и да биде едно навистина репрезентативно место за сите нас. Ние еве јас 12 години како сам без никаква помош од никого, само го одгледам, само го одржувам, но тоа е навистина тешко. Морам да признам, значи ѓаволски тешко е. Ние секоја година одиме со загуби. Јас одам со загуби 2 до 5 илјади евра секоја година сум во загуба. Значи колку време ќе можам јас да издржам да го правам тоа и за кого да го правам? Значи јас треба да го правам за собствен мерак, истовремено ајде гледам да не е лично, да не е затворено за луѓе, дозволувам луѓе да доаѓаат, но сето тоа е навистина неиздржливо. Значи апелирам до сите навистина преку емисија кои што ќе можат да ја слушнат, значи апелирам да се почне да се размислува, да се разговара, да се прави некаков концепт, ако тоа е во интерес на општината, во интерес на граѓаните од Делчево, тогаш треба да седне да се направи таков концепт и да се работи на тоа. Инаку јас што со несу доволно, јас можам да ги затворам вратите, си го користам како собственост, ама тоа не е решение, тоа што би правил јас сам тука во реката. Значи зошто би го правил се во за таа смисла, како и се друго во нашата држава, сметам дека за покрупните работи треба да се разговара повеќе и треба да се наоѓаат решенија кои што ќе бидат взаемен интерес и на нас, взаемен интерес и на општината, на граѓаните во Делчево. Еве, почитувани гледачи, како што најавивме, наш и ваш гостин е Лјупчо Иванов, дипломиран агроном. Тема на емисијата се ѓубривот. На почеток, господине Иванов, да ни кажете за значењето на ѓубривото во земјоделието. Ѓубривото се најпотребни, бидејќи без нив нема живот. Како што е исхраната кај луѓето, така е исхраната во земјоделието е најважната работа која треба секој земјоделец добро да ја знае, за да може да ги користи како што треба рационално и оптимално како што е науката покажува. И тоа пред да почнеш да ѓубривото да кажам дека сите хемиски елементи кои се потребни за одведување и производство на било каква земјоделска култура ги содржи почвата и дел од нив и воздухот, како што е азотот. Тие се почвата е дадена еднаш за секогаш од Господа и таа ги содржи сите хемиски елементи необходни како што се азотот, фосфорот, калциумот, калиумот и калциумот, меѓутоа и други некои помали, да речеме незначајни, него микроелементи кои ги содржат почвата. Со време кога се почвата, често пати користи секој година, така е, затоа е ние не произведуваме земјоделски култури, тие хемиски елементи полека, но сигурно се намалуваат. И доаѓа момент кога ги нема веќе доволно во почвата и од тој момент треба тие редовно да се надокнадуваат. Тоа се прави со ѓубрењето на почвата. Ѓубрењето е работа која мора секој земјоделец добро да ја познава, бидејќи
От това зависи и производството на културите, които той ги отгледува. Какви гибрива постоят? Генерално постоят две връзки гибрива. Едните са природни и другите вещачки. Природните гибрива са они така наречени органски или щалски, како што е овчето, кокошкиното гибри, заяцкото, гулабовото. Тоа се гибрива кои содржат во себе висок процент на азот. И тоа се гибрива во кои азотот доминира. Има и други елементи во нив, меѓу тоа азотот е основен. Тие се гибрива кои ја подобруваат структурата на почвата, пред се ја прават да биде таа растрасита, да биде да се створи еден добар водно-воздушен режим во почвата, бидејќи како и секој жив организм, така и билките, освен храна и вода, во почвата треба да се имат да наоѓаат и воздух, односно кислород. Значи, природните гибрива се прекрасни за раст и пораст на билките. Значи, не случайно во основното гибриво се става и азот и другите елементи. Значи, тоа са природните. Од сите овие гибрива најдобро е овското. Тоа има склоп на елементи кои се најпогодни за пораст и раст и плодоносење на било која култура. Тоа се природните. Сега за вештачките гибрива ќе кажам дека тие постојат едноставни или по-комплицирани или по-сложени. Едноставните се кои имаат еден или два елементи во себе, а оние по-сложените се кои имаат два или три елементи. Тоа се така наречените НПК гибрива и кои може да ги има во трговијата како тврсти, може да бидат прашкасти или кристални, а може да бидат и течни. Има НПК гибривата се многу битни, бидејќи тие ја даваат снагата, силата на растението да може тоа да биде бујно, да биде цврсто и да плодоноси. Е сега, кога се зборува за овие гибрива, мора да се знае, ќе кажам на кусок колку можам, за елементите кои содржат тие гибрива, кој е нивното значење и зошто се толку потребни во земјоделието. Прво да речеме азотот. Азотот е составен дел на хлорофолот. Тоа е конструктивен елемент. Се содржи во секоја клетка и он е база да може таа клетка да расте, да се развива и натаму да прерасне во аквакултура. Таа обезбедува, азотот обезбедува пораст и плодоносење на земјоделските култури. Азотот овозможува цветење, да има многу цветови и покрасно тие цветови да произлезат плодовите. Што значи ако го нема азотот доволно во почвата? Тогаш ќе имаме успорен раст на билките, листовите ќе бидат ситни и бледо жолтеникави, ќе имаме многу цветови, ќе се ствараат многу цветовите со помош на азотот. И ако го цветни папки се ствараат цветни папки, но тоа не е гаранција, покрасно ќе кажам зошто не е гаранција дека ќе има и ново урод. Значи важно е азотот помогнува да се створат многу папки. Односно цветни папки да има многу цветови, а тоа е гаранција дека има ново плод, ново урод. Што значи недостатокот на азотот? Ако го нема доволно почвата. Тука се ствара предизвикува успорен раст на билките. Потоа цветовите за кои реков дека ако го има доволно се ствараат, ако го нема доволно голем дел од тие цветови ќе испаѓаат и нема да има доволен број плодови. Ако нема доволно азот, билките ќе бидат осетливи и на болести и на ниски температури. Значи тоа се основните работи. А што значи ако го има азотот превише, ако многу азот има во почвата? Тогаш ќе имаме претерана бујност. Значи претерана бујност, а со тоа може да се случи да има полегнување на билките, како што се случува во житариците, како што се случува во кај оризот. Значи неконтролираната употреба на големи количини азот придонесува да има претерана бујност, стеблото е тенко, не е доволно цврсто и доаѓа до припојава на малку посилен ветер, доаѓа до полегнување на културите. Со вишокот на азот се продолжува вегетацијата. Значи нема време да се озреат плодовите, па плодовите на есен кои треба да се прибират
нема да бидат зрели, односно да имат да нема доволно шекер ако се овошни култури или да имат добро налејано зрно ако се житни култури. Тоа се тие негативните работи. Потоа, ако има многу азот во почвата, нема да има добро магациониране, односно чување на плодовите. Тие не може да издржат многу време во магазин, и се стварат кало, односно се ствара губење на голем процент од плодовите. Разговорот со Лупчо Ивенов ќе го продолжиме по анкетата што ја спроведовме меѓу земјоделците за да слушнеме какви видови ѓубриво употребуваат и кои според нив се најдобри. Вештачко или природно? Вештачко немаме, природно, стока не чуваме. Па не чуваме стока, ја не можам више, тресам се. Сино на работа, сната на работа. Ѓубре не бива ништо без ѓубре. Па не бива, купуват готово ѓубре, немаме. Чове, арско немаме, а вие се чуват крави, носат ти од шталите. Какво ѓубре употребувате за нивите обиш? Па вештачко ѓубре, 3-15 од тие. По 10 на 15 кг и готово. Што и Господ даде. Ако има киша, има кукуруз, ако нема, нема. Нема, ако нема дошт, нема ништо. Наравно, што ѓубре, тоа е тоа. Арско ѓубре, дали користи? Слава работа, тешко. Што ѓубреш? Немате стоки? Нема да ја украда живеја тука, да ја пролутам 5-6 декара и готово, да ми пройде годината. Скапо ли е ѓубрето? Скапо е за мене, е. Скапо бува. Или дарка и косура, колко е там, кој видува. Колко ѓубре употребивте за годинава? Колко ѓубре? 100 до 150. Само изключува са од кравите. Да, најубава. И најубава здрава храна. Здрава храна. Да, бе, да. Вештачко да имам. Стално? Стално, па стално да имам. Арско немате? Нема арско. Нема арско. Те данчо зима са га шофарла ѓубре. На пролет пат не знам колку треба ќе земе. Зимаме си готово. Па уреа, МПК. Арско исто ѓубреме од кравите. Имаме, да. Тоа е по-добро според вас, арско? Па, арско тоа е многу, многу по-убаво. Ја прави експерименти. Покажа дека уреата повише фарла, нема успех во воа, дупло приход, да. Каква култура, на што? На пченка, да. По-скапо се факи? По-скапо ѓубрето и сака многу вода, уколку вода нема, па прегоре тоа. А воа ше влага му држи, да. И чисто се. Еколошки здраво. Еколошки здраво, да. Сега после ова се наметнува дилемата што да преферираме ке земјоделците, арско или вештачки ѓубре. И тој е тоа реков ја дека арското ѓубре е многу добро за стварање подобрување на структурата да. На почвата. Да. Стварање е многу погоден водно воздушен режим, неопходен за развој на билките и нормално во тие арски ѓубреви како што реков има голема количина на азот. Значи за почеток арското ѓубре треба да при производство на било која култура еднаш барем во 3 години да се користи на површините земјоделски. Без разлика дали е тоа поределство, гренарство, овощарство или лозарство. Значи, арското ѓубре е добро ако се користи рационално и према научни сознанија. Што значи нерационално користи на азот? Оно реков јас дека културите бараат колку им треба азот, колку им треба хемиски елементи, не повеќе. Од нестручно користење на азот, на азотот посебно, на овие природни ѓубрива, може да дојде до така наречено затрувување на почвата. Иначе, да кажам, може да ми дозволиш малку да. Не, да кажам и за овие природни ѓубриви како што се кокошкиното, како што е гулабовото и зајачкото. Тие се многу концентрирани. Има превише азот во нив. И затоа со нив треба многу внимателно да се постапува. Што значи тоа? За да имаме фајда од таква ѓубре, треба во ѓубривото да се растворува во вода. Значи, во однос 1 према 10. 10 кг
10 литри вода, а само 1 килограм ѓубриво. И тоа да стое по неколку денови, да се добро промешува почесто и потоа да се процеди таа течност, тоа ѓубриво и таа вода повторно да се развлечи еден према еден. Значи 1 килограм вода со 1 ѓубриво, течно ѓубриво. Во тој случај само може да се користи. Сосема за крај ваше искуство позитивно од употребата на ѓубриво, на кој ѓубриво? Ангели, кога почна со овај едукацијата, тоа е пред 30 години. Со оваа работа се занимавам ја скоро 30, 28-29 години. Уште на почетокот имаше скептици, имаше недоверба. И ја ги убедував луѓето да пробаат. Не мора да ми веруваат оно што зборувам. Нека земат еден дел. Ако има 10 реда лозе, еден ред нека отера по моје, 9 е по негово. Ако има 100 дрва овошни, еден 5-6 дрва по моје. И тој до години е така луѓе, ми се јавија. После година-две, 5-6 души беа тие, ми станаа најдобрите соработници, коментенти. Значи, тие безусловно мене ме почитуваат, ги слушат моите наредби, ги слушат моите наредби, ме почитуваат и затоа имат рекордни приноси. Што значи тоа рекордни приноси? Најлесна упоредба се прави, ако земе лозарство, бидеќи се знае лозе, се лозе, дрвото е потешко, па колку било старо дрвото, 3 годишно, 5 годишно, 20 годишно, си по ано лозе, знае сигурно се прават упоредби. Ево, тие луѓе, 5 души беа еден од почина, сега четворица. Користејќи го ѓубрето на умен, на паметен начин, не тоа тоа ја кажувам така, нека науката го тоа кажува. Наука се така. Тие веќе од 1800 до 1000 килограма грозје од декар како што добиваа пред тоа, сега веќе 7 години едно по друго добиваат по 2500 килограма од декар. Тоа е многу. Па не е многу. Затоа не е веројатно веќе. Тоа се рекордни приноси. Тоа е страшно бе. 7 години едно по друго мојот рекордер. Тој што највеќе ме почитува и ме слуша, дека 7 години едно по друго бере по од 2,5 декара 6,5 тона грозје. Браво. Ви благодарам за учеството во емисијата и до видување во друга прилика. Благодарам, Ангели. Ова посебно ме радува бидејќи вие сте ново формирана телевизија, релативно сте млади. И мене ме радува што вака имате интерес за афирмација на одредени бранши. Не само јас како агроном, сигурно ќе викате и други луѓе кои се компетентни за одредена. Меѓутоа, мене ме радува ако и друг пат ви требам за било каков проблем, јас сум спремен да дојдам, да ја кажам на луѓето како треба да се понесуваат со експериментот, па да ги постигнуваат истите резултати како оние кои веќе 7-8 години една подруга. Благодарам. Секако. Пријатно. До редакцијата на Канал Плюс пристигнаа неколку прашања од гледачи кои се интересираат кога е најдобро и како треба да се постапува кога за прв пат се вдомува мало куче. Желбата за чување на кучиња кај новите одгледувачи на кучиња е едно и потребите кои ги има во едно семејство да дојде куче е друго. Значи, тие две работи мора да бидат споени. Така да, куче се зима мало, за да можете да го научите на сите основни работи. Значи, до како да, каде да мокри, каде да врши нужда, каде да, како да се понаша во средината, во семејството. И затоа е најдобро кученце да се земе, додека е мало, значи, некаде од прилика од 45-тиот ден најрано до 60 дена старост. Во тој период, значи, единствено што новиот одгледувач на кученце ќе треба да направи, треба да го прочисти од паразити, затоа што на тој начин се штити самиот себе од ехинококозата, односно кучичката денија. Со навршени, значи, 8 недели старост се зема првата вакцина која го штити од болести и за 21 ден ревакцина од таа вакцина. Понатаму со полни 4 месеца беснило. Значи, тоа е еден програм кој треба од ветеринарна страна да се заврши. И доколку е мало, значи помало од овој период од 45 дена, значи многу потешко се изградува добар имунитет. Мајчиното млеко, значи кучишкото млеко е исто така најдобра храна во тој период. И сето тоа, доколку се испочитуваат овие работи, значи имаме некоја предност во добро здраво куче во едно семејство. Дека треба да се чува, тоа е веќе избор на собствениците, дали ќе го чуваат внатре или надвор. Во овој период, стварно, за мало кутре е
потребно да има или да е во внатрешни услови, или да има некаде кај што ќе биде топло. Значи да не биде на провев и сите ти работи исто како и било кое друго живото да се чува. Исхраната значи на кучето останува да до месец дена е млеко и после месец дена веќе има цврста храна, која е дехидрирана храна, кучешка храна, која е избалансирана со протеини, масти, минерали, витамини и тоа е најдобрата храна, значи во овој период дехидрираната храна. Додека понатаму, после третиот месец веќе може да биде застапено и тоа што ни од дома, кучешка, конзерви и така натаму. Почитувани гледачи, тука е крајот на денешната емисија. Вашите предлози и сугестии ги очекуваме на мејл адресата подолу. Пријатно и довидување!